Градоначалникот на Тетово Билалка сами не знае каде се носат кучињата скитници кои се заловуваат во Тетово од страна на Сдруженијето Амос 5, со кој општината има склучено договор за третирање на овие кучиња. Тоа пиетни шоќата не циля, он ше контрактуар, нга комуна пр третуртјент ендацак, не си комун, гјит процедура не кеме бадан басте лидит дхе ну кеме прѓетси матутје се чкан дојот ме тјен. Касами вели дека горе наведеното здружение е регистрирано и дека тендерот го добило согласно предвидениот правилник. Не кеме бо процедур, шоќата е региструвар дхе јан мендој opinion janë publik dhe duhet me ato të vazhdojni të bisedoni se çka ndodh më të tje me tjenë tendacet. Доколку се утврди дека здруженијето работи незаконски и ка сами ветува дека ќе му биде одземен тендерот. Вртетојм се шуќата е ка шке лидин, ма автоматизм, бас лидит, ндрпитет контрата. До сега здруженијето Амос 5 и покрај постојаниот интерес на ТВ-21 не даде одговор колку кучиња се заловени и каде се наоѓаат. На нивната Facebook страна постојано објавуваат кучиња, а за некои дури пишуваат дека се пронајдени во Тетово, но не се знае каде и како биле третирани пред да бидат згрижени од некое семејство. Од Агенцијата за храна и ветеринарство за ТВ-21 велат дека ова здружение не фигурира во нивниот регистар на прифатилишта. Секое прифатилиште кој врши контроли и згрижување кучиња треба да има одобрение од Агенцијата за храна и ветеринарство. Бидејќи оваа компанија не е на списокот на прифатилишта одобрени од Агенцијата за храна и ветеринарство, ние не извршивме контрола на овој субјект. Поради тоа што овој субјект нема одобрение од Агенцијата за храна и ветеринарство, оценуваме дека субјектот не е специализиран за контрола на кучиња скитници. Договорот предвидува здружението да залови и третира 82 кучиња, а за секое куче општината дава по 300 евра јавни пари. Само во последните 8 месеци, 38 тетовци биле каснати од кучиња скитници. Ова значи дека едно лице е мета на напад речиси на секој 6 дена, но овие бројки се само оние кои се пријавени во полиција и тука не се вклучени случаите во руралните средини.